Гледате Трилинг, добро вечер. Преокупирани сами со себе, се поредко ги следиме динамичните и се по неизвестни тектонски промени. Ветераните Бајден и Трамп по несретниот ТВ настап на тековниот председател. Само јас големија неизвестноста кој како ќе раководи со Соединените Американски држави. Битката за Белата куќа одамна не е само американска работа. Лабористите во Британија се бркаат на Даунинг Стрит 10. Радикалната десница во Франција пак го делегитимира председателот Макрон. Унгарскиот председател Орбан, како председавач со Европската унија, побара од Украина и Зеленски, наместо војна, мировни преговори. Ние пак во Северна Македонија и натаму сме преокупирани со својата самодоволност. Еве дел од нашето секојдневие. Две третини од младите сакаат да се иселат од државата, уште по поразителен фактот дека од тие две третини многу мал процент од нив би сакале да се вратат и да продолжат да делуваат во македонското општество. Добриот работник сега бега, сега не бега лошиот работник, сега добриот бега, зашо него не го регулиравме. Ние не регулиравме како работникот, не знам, 30-40 000 денари, нето да зема 60. За него нема субвенција никаква и он ни бега. И квалитетот ни паѓа драстично. Од истражувањето за неискористениот студентски потенцијал можевме да видиме дека државата не води евиденција за студенти кои директно ги стипендира и им нуди студирање на првите универзитети на Шангајската листа. Да, ние имаме блокиран јавен транспорт, односно никаков јавен транспорт. Имаме проблем, Скопје не било понечисто никогаш во историјата. Сраме во Скопје да прошетате човек во моментов. Комунална хигиена целосно е девастирана. Господја Тарсовска беше поддржана од нашата политичка партија, за жал. И се покажа дека може би, ете сме направиле погрешен чекор, не може би, туку сме направиле погрешен чекор, а може, например, да го споменеме Коце Трајановски и да набројаме 20-ти проекти кои што најмалку ги остави позади себе. Ти зборувате за градоначалникот Трајановски, во чиј мандат беше проектот Скопје 2014-та? Во однос на Скопје 2014 проектот, која судска разрешница ние има? Со абсолютна власт на Социјалдемократскиот сојуз 7 години. Никаков. Македонските градежни компании главни на европските пазари, а чираци во домашните проекти. Градежниците во моментот се оставени сами на себе да се ги подигнуваат своите капацитети, согласно потенцијалите кои ги имаат, гледајќи од страна како други компании кои не се домашни, го одлеваат профитот од оваа држава, го одлеваат кадарот, но за себе оставајќи еден куп проблеми. 40% од високообразованите кадри ја напуштија Република Северна Македонија. Над 1 милијарда евра годишно ја чини иселувањето од државата. Во иселените високообразовани кадри кои се заминале, државата инвестирала околу 725 милиони евра. Нивното иселување не го чинило скапо само буџетот, туку и бруто домашното производство, покажа анализата на Државниот завод за ревизија. Северна Македонија се наоѓа во топ 20 земји во светот со најголема емиграција во странство. Во овој издание на Тринг соговорник ќе биде Ристо Савевски, председател на Македонскиот образовен форум. Господин Савевски, кои се причините за ваквите алармантни бројки? И сосема е известно дека овој тренд на иселување ќе продолжи. Од истражувања кои произлегуваат и од наши партнерски организации, меѓутоа и од трендови кои ние ги испитуваме, доаѓаме до токму истите заклучоци, дека две третини од младите сакаат да се иселат од државата, уште по поразителен фактот дека од тие две третини многу мал процент од нив би сакале да се вратат и да продолжат да делуваат во македонското општество. Како најголеми причини што младите ги потикнуваат да се селуваат во западните европски земји, во Соединените Американски држави, зачудувачки не се ниските плати, туку се општо условите кои владеат во македонското општество, односно корупцијата, нефункционалноста на системот и комплицираноста на системот. А потоа на второ или трето место се ниските плати во компатибилност со професијата која ја одбрале. Оно што помалку загрижува е што ние барем за сега, иако на хартија има некаква стратегија за задржување на младите, сепак се чини дека не наоѓаме модел како да ги мотивираме или да најдеме начин да ги задржиме. Кој е моделот или како би можеле и што би било пресудно
младите да не донесат одлука да купат билет во еден правец. Така, државата, за жал, се поистоветува дека не се грижи за иднината на младите и не се грижи фактички за својата иднина. Во истражување за неискористениот студентски потенцијал го откриваме конкретно тоа, односно дека државата плаќа по 40.000 евра годишно за еден студент да може да студира на првите 100 универзитети на Шангајската листа. Меѓутоа, потоа, кога треба да се вратат и според договорот кој го подпишуваат да ги обработаат годините кои ги студирале во странство тука во македонското општество, не води грижа за истите и фактички пропаѓа обврската студентите кои студирале на светски реномирани универзитети да студираат тука. Тоа е една основна негрижа што државата ја има и испаѓа дека државата го финансира директно одливот на мозоци. Оно што треба државата да го направи е да ги ревидира овие програми, односно стипендиите кои ги нуди за студентите да студираат на првите 100 универзитети на Шангајската листа, треба да ги приспособи со цел да може да ги задржи студентите кога ќе завршат со нивните студии да се вратат тука во Македонија. Понатаму за останатите студенти треба дефинитивно многу повеќе да се инвестира во академската средина, односно во македонските универзитети, за да бидат на повисоко ниво на Шангајската листа. Поразувачки она што во Македонија имаме голем број на универзитети, а сепак ниеден од нив не се наоѓа на Шангајската листа на најдобри универзитети, ни според предмета, ни според универзитети. Општо за младите државата треба да понуди повеќе мерки за спојување на нивните компетенции, нивното образование со пазарот на труд. Со тоа треба да ги сензибилизира и фирмите, и приватниот сектор да бидат по-флексибилни во однос на компетенциите на младите, меѓутоа да им пружи можност на младите повеќе да се информираат какви можности за работење имаат во Македонија. За 20 години бројот на млади лица во Македонија се намалил за 150.000, од 480.288 млади на возраст од 15 до 29 години. На пописот во 2002 година, според пописот во 2021, нивната бројка се намалила за 226.733. Сепак, процентот на млади лица во Македонија од 17,8 од вкупната популација во земјата, што се уште е над европскиот просек, кој на 1. јануари 2021 изнесувал 16,3% од вкупната популација во рамки на Европската Унија, според меренијата на Евростат. Во 2050 година младите ќе се очинуваат 14,9% од населението во Европската Унија, што е за 1,4% поени помалку од 2021. Што покажува? Каков индикатор е ова околу овие последни податоци кои ги споменав? Па тоа ги покажува размислите кои ги имаат младите луѓе кон институциите и општо кон македонското општество. Младите ја препознаваат корупцијата како еден од главните пречки за нивен понатамошен развој. Они се свесни дека треба да извадат партиска книжка ако сакаат да пред се да се вработат, а понатаму да се развиваат во нивната кариера. Понатаму ја препознаваат комплицираноста на системот. Едноставно, македонското образование стимулира предприемачки вештини, меѓутоа основањето на бизниси е многу тешко според младите, односно таа бирократизација, таа комплицираност на самиот систем им оневозможува лесно да може да основаат бизниси, понатаму да бидат пионери во одредена област. И генерално незадоволството од колку има можности да покажат своји иновации во производството, во бизнисите, во институциите дури. Значи, генерална апатија владе кај младите. Овој тренд на екзодус отвара уште еден голем проблем. Тоа е недостиг на работна сила, за која многу голем број на македонски компании се жалат дека не може да обезбедат квалификуван кадар. Што ќе значи тоа за државата?
Па тоа најверојатно ќе значи дека треба да доаѓаат кадри од странски држави, односно странци да ги пополнуваат местата кои може на кои може да бидат вработени македонски граѓани, односно младите од Македонија, што не е страшно, меѓутоа страшен е фактот дека македонските граѓани придонесуваат во бруто домашниот производ на странски држави. Односно со самото нивно студирање, учење и вработување понатаму во странски држави придонесуваат директно во производството, а со тоа и во бруто домашниот производ на странските држави, наместо во бруто домашниот производ на Македонија, што понатаму би генерирало многу поголем буџет и многу поголеми инвестиции во сите сфери на општеството. Демографската слика покажува дека Македонија старе. Можеме ли да ги вратиме и како младите дома? Трендот на иселување може да се допре да не дојде до таа бројка која споменавте до 2050 година, доколку државата веднаш почне да презема мерки за да ги врати младите тука, а тоа се сензибилизација на приватниот сектор и нудење на повеќе можности и мерки за вработување на младите. Постои ли некаде регистар колку млади, квалификувани, искусни, докажани, високообразовани луѓе заминале од државата? Имаме ли некаква евиденција? Не знаеме дали постои таква евиденција, меѓутоа од истражувањето за неискористениот студентски потенцијал можевме да видиме дека и државата не води евиденција за студенти кои директно ги стипендира и им нуди студирање на првите 100 универзитети на Шангајската листа. Значи, покрај тоа што ние не можеме да дојдеме до податоци и државата не води евиденција кои студенти ги стипендира и понатаму, што е најбитното, кои студенти се враќаат тука за да може да се вработаат во Македонија. Савевски, на крајот од тој разговор, вие припаѓате на младава генерација. Чинам дека имате околу 24 години. Тука сте на магистарски студии на филозофскиот факултет. Размислувате да си заминате? Јас не припаѓам на стереотипниот мајндсет што владее воопшто кај младите. Сметам дека Македонија е земја во развој. И оттаму ние како млади, доколку имаме љубов кон одредена професија, кон одредена гранка, може да бидеме пионери и да донесеме многу иновации и многу промени во Македонија. Не викам дека не е тешко, не викам дека не постојат пречки за нашиот развој, меѓутоа сето тоа се совладува и јас барем сметам дека со нашата упорност, со нашата стручност може да ги промениме работите барем малку за да ја направиме Македонија подостојно место за живење за следните генерации млади. Ако подолг период во државата владе апатија особено меѓу младите, ако корупцијата, лошото образование на некој начин ги брка младите од државата, зошто би размислувале да останат дома? Еве, оваа недела, она што ми остави впечаток, се формираше новата македонска влада. Министерката за образование Весна Јаневска прво најави дека новата школска година ќе почне со новите учебници за после 24 часа да го промени ставот со дека им волшебно стапче да има, не може да до септември да се стигне со да се обезбедат новите учебници. Дали ова е всушност крахирање на системот образовен? Па тоа е резултат на самиот факт дека образовниот систем во Македонија е предмет на експериментирање веќе долг период. Секоја нова влада има нови идеи и нови замисли како да го менува образовниот систем. Се надевам дека нивните интенции биле кон подобро, меѓутоа резултатите покажуваат дека конкретно потфрлаат реформите и самиот образовен систем е пред колапс. Она околу самите учебници и околу сите реформи кои треба да се спроведат во образованието, мора да се разбере дека образованието, сите решенија кои се поврзани со образованието треба да бидат интерсекторски, значи не може само да решаваме одреден проблем како што се учебниците, треба да се размислува и на дигитализација на самиот образовен процес, меѓутоа треба да се размислува и на многу поосновни работи како што се физичките услови во самите училишта, значи ние се уште имаме училишта кои имаат нереновирани кровови кои им протекуваат,
немаат основни средства како табли и креди за одвивање на наставниот процес, да не зборувам понатаму за учебниците и дигитализацијата како крајен степен. Значи, сите решенија кои треба да се однесуваат на образованието, треба да бидат интерсекторски, да се размислува од секој аспект како може да се помогне во образованието и треба да не размислуваме веќе во некои напредни реформи, туку да се вратиме на основите и да ги решиме темелите, за да може да ги градиме понатаму столбовите и кровот на куќата наречено образование. Почнавме разговорот со трендот на иселување на младите, стигнавме до нашето македонско образование и нивото во кое ние македонските студенти, средношколци, веќе го прифатија моделот дека за диплома, за завршена услуга, може да се сето тоа да се купи. Дали се оди по принципот на помал отпор? Дади пари, земи диплома. Дефинитивно, и тоа го возможуваат и големиот број на универзитети кои постојат. Значи, ние имаме во Македонија хиперпродукција на академски титули, имаме огромен број на универзитети кои не знам дали државата успешно успева да ги контролира. Значи, ние секој втор граѓанин, да речеме, дека има завршено високо образование. Имаме хиперпродукција на титули и едноставно тоа не може да се контролира. Дефинитивно е резултат на помал отпор, на прилагодување кон системот, ќе платам ако треба да земам оценка, ако треба да го положам испитот, ако треба да завршам факултет, отколку да се мачам по потешкиот пат. За жал, ова е начинот на кој се имаат прилагодено студентите, меѓутоа начин на размислување кој го има наметнато самиот систем. Благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас. Населението старее, државата забрзано се празни. Проекциите се дека до 2070 година македонското население може да се намали на 1,3 милиони жители. 2500 образовани кадри во просек годишно ја напуштаат државата. Северна Македонија е на петото место по одлив на мозоци од 41 европска земја, според глобалниот индекс за одлив на мозоци. Бела чума ја десеткува Северна Македонија. Во ова студио на Трилинг гостува директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски, како и поранешната директорка на Државниот завод за статистика Благица Новковска. Речи си и двајцата имаат идентични размислувања, дека Македонија перманентно подолг период се соочува со одлив на население од државата. Особено проблем е одливот на високо квалификувани млади кадри. Дали може да се случи Македонија да има недостиг од работна сила? Очигледно, овој проблем веќе почнува да тлее. Ке имаме ли решение? Еве ги нивните размислување и ставови. Се селуваат сите со ред, за жал. И овој процес кој што нема етнички граници, бариери, идентичен е секад. За жал, младите луѓе сакаат не само економски добри услови за живот, може и тука да се. Кој сака да работи, тука може добро да заработи, и нормално, ако има вештини и знаење. Но и оние други работи, кои што спомнав предходно. И многу повеќе денеска, за жал, луѓето се озраи тоа. Затоа што немаат прва правна сигурност, второ, сакаат за своите деца да имаат по-квалитетно образование, сака за себе, сите ние одиме во некои години, кај што тоа ќе ни треба да имаме по-добар, по-квалитетен здравствен систем и слично. А за жал не огледа со години наназад дека тоа се случува, дека некакви поместувања во овој дел се случуваат, кои што ќе не замислат многу дали во што вреди да се оди некаде. Прочитав една алармантна информација дека само минатата година 53.000 граѓани реши да се иселат и да заминат во Германија. Не. Не е точно? Не. Ако 50.000 луѓе, не, може би се решили да заминат, ама дали заминали друга работа? Не, апсолутно не. Меѓутоа, сосема се реални проценките дека годишниот имиграционен бран е некаде околу 15.000 лица. Сосема реално е, да, не во тоа. 15.000 граѓани заминуваат годишно од државата. А ние немаме решение како тој одлив да го... Решението има,
Меѓутоа тоа е процес. Тоа не може да се случи преку ноќ. Не сакам да звучам политички. Последна ми е таа намера. Меѓутоа клучот е да се интегрираме. Интеграцијата секаде во Европа, сите овие проблеми демографски кои што сега ги говориме за нашава држава се случува и во другите земји. Со пристапувањето во Европската унија после 2-3 години ги снема повеќе. Затоа што ако не се селуваат оние кои што еве заминуваат на студии, значи уште во тој период, потоа ни заминуваат и оние кои што се веќе со работно искуство, професионалци, тоа сигурно ќе направи поместување на пазарот на трудот, затоа што ќе имаме многу поинаква слика на работоспособното население, затоа што ќе ни замине голем дел од оној, да речеме, потенцијал, квалификуван кадар, но и потенцијал. Затоа што ако ги губите младите уште кога се на студии, кога се оформуваат и како идни професионалци, ги губите професионалците и тоа, да речеме, најзабележително не само кај нас, туку и во регионот, е здравствените работници, IT стручњаците, но и многу други, да речеме, профили кои што се на ниво на квалификации, високо квалификувани луѓе, веќе ги губуваме и оние кои што се со занаети, што секако дека се потребни ако ги барат и другите земји, европските земји. Што значи сериозни поместувања на пазарот на трудот може да се очекуваат и во секој случај треба да се има една реална слика, а колку се прави подршка во смисла економска на тие што остануваат тука. Во една објавена анкета има и ваква реакција: младите не бегаат од државата, си одат. Бегаш ако си виновен, си одиш ако другите ти сгрешиле. Многу, многу сликовита и многу реална оценка за тоа зошто младите заминуваат, зашто младите може да се споредуваат со другите млади, затоа што сега преку социјалните мрежи вие имате пристап и достап до многу информации и тогаш се прашувате каде би била вашата иднина споредена со иднината на другите млади. Дури ако направите споредби со младите од регионот, со другите, кои што така заминуваат, но може би со помал интензитет. Така да се сложувам дека младите не бегаат, точно заради тоа што го дадовте многу добар описот, затоа што бегал тој што сгрешил, а тие не сгрешиле ништо. И токму заради тоа треба да се потрудиме сите, да направиме добри услови да останат тука. Тоа се потенцијалот и тоа се човечките ресурси на кои што многу мораме да им дадеме подршка. Мене ме загрижува и социјалните состојби, не само економските, но тие се врзани. Вие ќе имате многу подобри, поквалитетни социјални комуникации, социјални состојби, помала сиромаштија, ако секако е во ред економската подршка на населението. Владата подготува пакет од половина милиарда евра што на два пати ќе ги инфузира во буџетите на општините. До септември локалните власти треба да подготват проекти што ќе бидат основа за аплицирање на оваа буџетска помош од централната каса. За оваа намена ќе бидат издвоени првите 250 милиони евра. Соговорник во овој издание на Трилин, Корце Георгиевски, председател на ЗЕЛС, а воедно и градоначалник на општина Киселабода. Господин Георгиевски, зошто и по три децени општините не може да бидат самоодржливи? Па има повеќе аспекти кои што влијаат на самоодржливоста на општините. Најпрво е фискалната децентрализација и проблемите поврзани со истата. Вториот момент е за кој што сериозно дискутираме цел изминат период, а верувам дека тоа го правили и претходници мои председатели на ЗЕЛС. Тоа е тоа што ние превземаме надлежности, но не добиваме финансирање за истите, како што е во случајот со надлежности поврзани со труд и социјална политика, со образование, по општините и состојбата поврзана со пожарникарите и противпожарните станици и така натаму и така натаму. По друга страна, ако направиме паралела, персоналниот данок на доход кој што доспева до општините е 6% во моментов, а ако направиме паралела не мора пошироко во Европа со поразвиените европски земји и општини, туку да видиме во регионот, ќе видиме дека далеку поголем е процентот на данокот кој што го прибираат општините. Има и останати фактори кои што влијаат за истото, а тоа е данокот на имот и собирањето на средствата, репроценката на истиот. Има одредени општини кои што за жал не ја вршат и самите
работата онака како што треба, но генерално проблемите се поврзани со централната власт и фузијата помеѓу локалната и централната. Јас често пати тоа и доека минатата влада беше од политичка партија различна од мојата, го говорев, ние не мора да се сакаме, но мораме да функционираме заедно. За жал имавме затворена врата од страна на минатата влада. Баш тука во овие простори, каде што денеска го имаме интервјуто, пред извесен период имавме генерално собрание, каде што го видовме и различниот начин од функционирањето во минатото, односно на истото беше присутен и председателот на владата, господинот Христијан Мицкоски, што од старт најавува дека општините ќе добијат поддршка од страна на централната власт, логистичка пред се, а подоцна и финансиска секако. Сега веќе нема да имате алиби, бидејќи централната и локалната власт, односно грото од општините, се од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, што значи дека сега претпоставувам дека полесно ќе ви оди соработката со централната власт. Да, нема да се соочувате со обструкција. Видете, јас по природа не сум човек што се жали и многу од моите колеги се сличен карактер како мојот. Ние ги нотиравме забелешките до минатата влада, во минатото. Но тоа мене не ме спречи конкретно во мојата општина да имам над 90% реализација на програмата, а таков е случајот со многу други општини. Ние покажавме, мораме да признаеме, сериозен прогрес како општини изминатиот период визави периодот кога друга политичка партија ги водеше општините, и тоа е евидентно, и сметам дека и тоа сериозно влијаеше и во резултатот за парламентарните избори. Така да состојбата и односите моментално со владата и желбата на премиерот Христијан Мицкоски заедно со новата структура на министри во владата на Република Македонија, она што го гледаме од почеток е желбата да се помогне на општините, да се подаде рака, и мораме така заеднички да функционираме. Јас често пати тоа го говорам. Владата не му помага на Орце, дали оваа влада, дали минатата влада, или која влада и да е во прашање, не му помага на Орце, не помага на било кој градоначалник низ државата, туку помага директно на граѓаните. На крајот на денот, и државниот, и општинскиот, и сите буџети во јавните институции ги полнат граѓаните. Како општините да бидат урбани, еколошки, здрави, чисти, социјално безбедни, луѓето да не се оцелуваат? Треба темелен пристап кон работите. Не може во едно населено место, и тоа е проблем, да првенствено се асфалтира, па подоцна се работи подземна инфраструктура. Значи, прво треба систематски да се решаваат проблемите. Не може владата или Министерството за труд и социјална политика да гради градинка или училиште, Министерството за образование, во места и општини, поличен избор на министерот, затоа што бил во добри односи со градоначалникот, или затоа што тој така сметал дека треба да биде, туку треба систематски да се настапува онаму каде што има потреба за истото. Ако во Кисела вода, Орце сега во моментов, и администрацијата цела што работи, целиот тим околу мене, ја доведовме состојбата, конкретно со градинките, да од над 450 дечиња, во моментов е сведена на 60 дечиња кои што чекаат на листите, но во моментов исто така градиме две нови градинки. Значи, нема потреба во наредни 10 години Министерството за труд и социјална политика да инвестира кај мене, туку треба средствата да ги алоцира во другите скопски општини каде што реално имаме проблем и потреба од истото. Пример ќе го земам аеродром, каде што има над 700-800 дечиња кои што чекаат. Таму треба многу брзо да се интервенира во тој поглед. Така што многу е важен систематскиот пристап, многу се важни превземањето на примерите на добрите европски практики и развиените градови во Европа. Јас имав искуство и искрено пријатно се изненадив, бев во Сарајево пред извесен период, каде што верувате дека во однос на јавниот транспорт, кој што во Скопје е во катастрофално лоша состојба, ние можеме да земеме сериозно добри примери од Сарајево. Да не говорам за Загреб и за другите развиени градови. На крајот на денот се е измислено. Треба ние добрите практики да ги превземеме кај нас, но пред се, за секој потек кој што треба локалната самоуправа да го повлече, треба систематско решение да биде, да не биде избрзан потек и да не биде популизам во прашање. Постои ли опасност од фаворизација на општините, каде што има градоначалници од друга политичка провиниенција? Не. Зошто? Затоа што прво пристапот на премиерот Мицкоски не е таков. Ако нешто не е христијан, тоа не е одмаз до љубив или не е човек кој што сака на некого штета да му направи, бидејќи лично го познам, можам да говорам слободно во тој дел.
На Генералното собрание на ЗЕЛС, председателот Мицкоски, односно премиерот Мицкоски, тоа го кажа, но и често пати го говори на медиумите, дека секоја општина си има одреден процент на средства кои што изследуваат према бројот на жители. Тоа е по математички по математичка формула пресметано. И едноставно, каде може да се појави проблемот, ако мојата општина и службите во мојата општина не изготвиле доволна документација, ако хипотетички према бројот на жители мене ми следуваат 8 милиони евра, јас сум спремил проекти до 6 милиони евра, тогаш не е кривица до владата. Тогаш е кривица до локалната самоуправа. Но дека има фаворизирање на некого, визави обструкции према друг, таква работа, јас сум сигурен и категорично тврдам дека нема да се случи. Напротив, и Христијан е премиер, и оваа влада е влада на сите граѓани во Република Македонија, без разлика дали се од Маврово Ростуше, дали се од Струга, дали се од Кичево, дали се од Кисела вода, од Скопје, дали се од Струмица или од каде и да се. И верувам дека до крај доследна ќе остане владата, да секаде си има рамномерен развој. Многу е важно нашата држава, она што вие предмалку го поставивте како прашање, оцелувањето на младите, нас не е потребно да се врати довербата во институциите, првенствено, а подоцна да има нашата држава рамномерен развој, за да се спречи и внатрешното раселување, но и раселувањето надвор од државата. Владата ќе финансиски ќе ги стимулира општините. Дали оваа финансиска инекција ќе биде за веќе отпочнати проекти или за сосема нови проекти и до кога би требало тие да завршат? И што доколку средствата кои ќе бидат добиени од страна на централната власт не бидат искористени или проектите не бидат завршени согласно роковникот? Треба да има пред се реперкусии за секој кој што несовесно постапува, односно не ја искористува во случајов шансата која што ја дава владата пред се да се реализираат проекти за граѓаните. Проектите генерално ќе бидат насочени во решавање на горливи проблеми, како што ви споменав, граденки, училишта и подземна инфраструктура, проблеми кои што го мачат населението години наназад. Јас направив обиколка во речиси сите скопски општини, но сум во постојана комуникација со останатите градоначалници низ Македонија и една од темите и главните точки на Генералното собрание на ЗЕЛС ни беше токму и тоа да во прва фаза ние бидеме спремни со проектна документација. Значи, треба сериозен пристап од страна на општините. И пристапот, повторно ќе споменам, не треба да се базира на популизам и тоа што на градоначалникот ќе му донесе краткорочна слава, туку треба да биде проектот темелен на потребата на граѓанинот, која што долги години немало можност таа општина да ја реализира. Од она што го имам како информација од моите колеги, сите се генерално подготвени со документација. Верувам дека ќе стигнат септември некаде ќе биде повикот. Сите да аплицираат. Секоја општина си има според бројот на жители одредена сума која што изследува. Према тоа ќе се распределат и средствата и нормално ќе има покриеност на проектите и барањата од страна на локалните самоуправи низ Македонија. Е сега, индивидуалното ангажирање од градоначалникот, неговиот тим и се останато поврзано со неговото функционирање, ќе биде клучната работа за реализација на овие проекти. Искрен да бидам, јас дури разговарав со премиерот, разговарав и со одредени пратенечки групи во собранието, мислам дека треба да се најде начин, законски, нормално, да одговорност може да понесува и градоначалникот. Зашто? Затоа што во оваа состојба во која што се наоѓаме сега, согласно законот, градоначалник може да биде сменет ако, не дај Боже, нели причина е смрт, или ако самиот одлучи за тоа, или има кривично дело, казна затвор повеќе од 6 месеци. Мислам дека е добар моделот во одредени правни практики низ Европа, каде што градоначалникот може да биде отповикан со набарање на граѓаните со двотретинско мнозинство на Советот. Тогаш оние градоначалници кои што добиле поддршка и доверба од граѓаните нема да можат да го поминат мандатот 4 години спијајќи во фотелјата и да ги изневерат очекувањата на граѓаните. Ова алудирате на градоначалничката на Скопје Данила Арсовска, за која предпоставам дека вие, како ВМРО ДПМН, да помене си изгоревте со тоа што застанавте за незината поддршка. Видете, тоа сме го дискутирале многу пати.
Јас да, не само на Данела Арсовска, алудирам и на неколкуми на други градоначалници низ државата кои што за жал ги изневериле очекувањата на граѓаните и поддршката. Знаете, вас да ве поддржи еве конкретно во Кисела вода, јас сум победил со двојно водство визави контракандидатот. Тоа е многу сериозна бројка која што ви дала поддршка, но пред се вие сте градоначалник на сите граѓани. Да 4 години ги поминете вие во хибернација покрај таква поддршка и покрај такви потреби на граѓаните, треба да се сносите одговорност многу, многу порано од завршувањето на вашиот мандат. Поради ваквите законски решенија, ние сега моментално во Скопје имаме генерален хаос. И тука мора да се сложиме сите, тоа го говорат и анкетите, тоа го говорат и граѓаните, секојдневно полиците. Ние имаме блокиран јавен транспорт, односно никаков јавен транспорт. Имаме проблем, Скопје не било понечисто никогаш во историјата. Сраме во Скопје да прошетате човек во моментов. Комунална хигиена целосно е девастирана, не личи на предпријатие. Водовод и канализација, конкретно на мојот регион, Кисела вода, Студеничани и Батинци, во моментов има повеќе од 80 дефекти. Кои што ги работат двајца оперативци. Значи имаме целосна какафонија. Дали овој хаос во градското или во македонската метропола може да се одрази врз предстојните локални избори во однос на изборниот резултат? Па може да се одрази на контото на Данела Арсовска. Видовме дека се одрази. Мене мојата политичка партија, јас сум ВМРовец, потекнувам од ВМРО-ДПМНЕ, целиот свој живот го поминав во ВМРО-ДПМНЕ, од 14 мои години, сега имам 36, и мојата политичка партија ми дала мене поддршка. И јас гледам и давам максимум од себе, како што даваат и моите колеги поддржани од ВМРО-ДПМНЕ, да сработам се и образот на партијата да го обелам, што е многу тешко да се сработи, да се изработи, но и да не ги изневерам очекувањата на моите сограѓани. Господја Арсовска беше поддржана од нашата политичка партија, за жал, и се покажа дека може би, ете, сме направиле погрешен чекор, не може би, туку сме направиле погрешен чекор, но во тие временски услови, кога и програмата за модерна Скопје се работеше, мислевме дека тоа е реалното решение кое што ете ќе може да го порази Петре Шилегов, кој што не треба да забораваме дека беше исто така еден од најлошите градоначалници што Скопје ги имало. Градоначалник без визија и градоначалник кој што позади себе, еве денеска да разговараме, кој проект го стои Петре Шилегов позади себе. А може на пример да го споменеме Коце Трајановски и да наброиме 20-тина проекти кои што најмалку ги оставил позади себе. Така да го споменавте господинот Коце Трајановски, зборувате за градоначалникот Трајановски во чиј мандат беше проектот Скопје 2014-та, за кој се отвореа голем број на сомнежи за криминал и корупција, се водеа и судски процеси. Добро, господин Чомански, јас не навлегувам во детали, затоа што немам доволно информации. Генерално, јас можам да говорам за се што е поврзано со моето работење или пак за други состојби за кои што имам доволно информации. Социјалдемократскиот сојуз спроведуваше политички, класичен политички прогон долг временски период. Во однос на Скопје 2014 проектот, која судска разрешница ние имаме? Со абсолютна власт на Социјалдемократскиот сојуз 7 години. Никаков. Така? Господин Георгиевски, дали ќе бидете идниот кандидат за градоначалник на Скопје? Тоа зависи од мојата политичка партија. Јас сум фокусиран силно сега во моментот. Имате ли вие лично амбиции да бидете татко на Скопје? Видете, ако немате амбиција во животот, тогаш според мене не треба да се занимавате со политика. Нашата политичка партија има тела. Нормално тука извршен комитет, централен комитет, секако ќе се прават анкети, пред се председателот на партијата Христијан Мицкоски, ќе треба да разговараме на оваа тема, имаме време за истото, но сметам дека, јас често пати тоа го говорам, дека би бил добар градоначалник на Скопје, би дал се од себе, би се вложил и би ги променил драстично работите за разлика од ова што е Скопје во моментов. Вие сте еден од ретките градоначалници кој поништија веќе изгласан дуб за расадник, со што е намален бројот на висококатниците и изградената катност. Па не мојде... само тоа, и во Црниче, прво во Црниче и во Пржино, ги ограничивме градбите на 4 стамбени единици. Но дали го делите впечатокот кај делот, или кај најголемиот делот граѓаните на Скопје, дека градот е постојано се гради, дека бетонизацијата, а нема зеленило?
Се слагам. Бетонизацијата доминира. Се слагам. Знаете како? Прво, фокусот треба да се стави сериозно на финансирањето на општините. Ако општините се финансиски независни, нема единствен приход и полнење на буџетот да им биде одобрение за градба. Се додека ние финансиски не зајакнеме по други основи, како што го спомнав, персоналниот данок на доход и останати ставки од каде што треба буџетот да се полни на општината, за жал, општините ќе бидат принудувани да издаваат одобренија за градба. Јас во Расадник, убаво споменавте, спречив 99 згради изградба на истите. Ако не бев јас градоначалник, до сега половина ќе беа изградени. И сум среќен за тоа. Затоа што јас живеам и моето дете живе, но и на многу мои пријатели, познаници, комши и соседи живеат дечињата таму. Тоа ќе беше масакар, бетонски масакар во Расаник, ако не го спречевме. Исто така, сум многу среќен, а и се среќни и граѓаните во Црничи и во Пржино, што не дозволивме продолжување на пракса да наеден одобрение за градба се градат по 20, 25 и 32 стамбени единици, како што беше пракса во минатото. Исто така се многу среќни граѓаните, што на местото кај старата печатница во Црниче, над Света Петка црквата, поништивме постапка за 12 маркици или 14, не знам точно колку беа, мислам дека 12 беа, згради да се градат там. Според податоците до кои дојдов во време на ВМРО ДПМН во Пржино, подножјето на Водно, во Зелените оази се направени вистински тврдини без елементарна инфраструктура со згради чии градби се над тротоарите, под маска на А1 градба, стамбена катност со најмногу два спрата. Беше дозволена на габаритна градба. Па видете се, во време на ВМРО говорите периодот од, не знам, пред 2017 година, вистинскиот масакар во Пржино и во Црниче го направи мојот предходник, Филип Темелковски. И тоа е не нешто тајно што не може да го согледаме, можеме да прошетаме врз основа на информација од општината која година какво одобрение за градба се издало, со колку стамбени единици, може да го прошетаме и да ја утврдиме состојбата. Јас секогаш сум искрен и никогаш се трудам да не излажам, особено пред моите сограѓани. И често пати го говорев и во кампањата за локалните избори кога јас бев кандидат, моментот дека сме имале ние грешки во минатото и тие грешки сме ги платиле со тоа што во кисела вода дошол градоначалник од друга политичка партија. Тој имал 10-кратно по-катастрофални грешки, да не забораваме најголемата грешка ќе беше Расадник, но и целата состојба со општината, односно градоначалникот таму хибернираше 4 години и подпишуваше одобрение за градба, па затоа ја плати и тој цената. Ако јас несовесно работам и работам во корис на поединци визави колективот, и јас ќе завршам така како што завршиле мои предходници. Се чини дека гасификацијата веќе не е или е всушност застарен модел. Што е алтернативата за да се спасиме од... Не би требало да биде застарен модел. Јас се уште верувам дека гасификација во Скопје може да се спроведе. Исто како што верувам дека може да се реши сообраќајниот хаос во Скопје со интензивна работа и неколку потези за временски период од 4 години до 6. Така што не треба да се откажуваме од гасификацијата. Тоа е вистински начин да со ефтин реагенс сите домаќинства се загреваат, без при тоа да биде животната средина во време на месеците кога се загреваат домовите, изложена на она што е, се соочуваме постојано секоја зима, тоа е енормно загадување во Скопје. Така што треба да се седне... Каде е изворот на загадување? Или кој е главниот загадувач според вас? Па, јас би го поделил на три дела. Вие имате бизнес сектор кој што загадува, односно фабрики, погони и останато, домаќинства загадуваат и неефикасното функционирање на градот. Депони и диви и се останато. Имате три дела на кои што треба сериозен фокус да се стави. Верувам дека по промената на Арсовска ќе се значително ќе се подобри овој дел и дека со домаќинско работење, со постојан фокус на проблемите, не на приказни, ако се фокусираме, можеме да изнајдеме решение за секој проблем. Знаете, јас тоа ми од татко ми во животот
максима кој што ја користам, единствен проблем кој што не е решлив е ако е од Бога. Се останато кое што потекнува од човек и на кое што човек може да влие, се се решава. Господин Георгиевски, на крајот, дали урбаната мафија ја диктира урбанизацијата на државата, пред се на метрополата? Може би во одредени делови, да. За конкретно во Кисела вода, јас можам одговорно да тврдам не. Во Кисела вода се диктираат граѓаните. Благодарам за изведеното време и гостувањето. Благодарам и вам. Орце Георгиевски, градоначалник на општина Кисела вода и претседател на ЗЕЛС. Македонските градежни компании главни на европските пазари, а чираци во домашните проекти. Во овој издание на Трин согоник е Андреа Серафимовски, претседател на Комората за градежништво при Стопанската комора на Македонија. Господине Серафимовски, како е возможно македонските градежни компании дома да не се конкурентни на пазарот, а многу повеќе да се ценети надвор од границите на државата? Пред се ви благодарам на поканата. Ова е прашање кое градежниците ги истоштува, поготово минатите 7 до 10 години, заради тоа што, анализирајќи ги работите што се случуваат во нашата држава, сваќаме дека градежништвото стагнира и таа стагнација во стопанска гранка, како што е градежништвото, не значи дека стоите на исто место, дека тоа значи дека уназадувате, затоа што во меѓувреме, во тие 7 до 10 години, некој многу напредува у друг, а вие сте стагнирале. Така да, не, проблемот уопште е мал, не е за подценување. Во минатите години изгубивме големи капацитети како компании македонски. Начата работа во странство се намали во обем, што никогаш не била помала. Така да, во моментов македонското градежништво доживува, не кажам, еден непопуларен период, период во кој што преживува, е под... на некој начин иницирано тоа од состојбите кои се случуваат во нашата држава, со кои што проблеми се очуваме и се многобројни секојдневно, но морам да кажам дека градежниците во моментот се оставени сами на себе да се ги подигнуваат своите капацитети, согласно потенцијалите кои ги имаат, гледајќи од страна како други компании кои не се домашни, го одлеваат профитот од оваа држава, го одлеваат кадарот, но за себе оставајќи еден куп проблеми, кој што пак останува да ги решат домашните градежници. Велите дека има и низа на проблеми. На кои проблеми? Со какви проблеми се соочувате? Со какви проблеми се соочува бизнес секторот? Значи, градежништвото во Македонија се соочува со такви проблеми да ние не можеме да еден автопат изградиме 10 години, да ние не можеме, освен еден експресен пат, у последниве 8 години не можеме да пуштиме, гледаме дека има градежна експанзија. Значи, нашите компании во странство многу успешно работеле во минатите години, поготово од 2014-та, не мора да се враќаме многу наназад. Имаме примери каде што во 3,5 години се реализирани многу големи капацитети и кои ги реализирале нашите компании, а тука не можеме да ги реализираме објектите кои ќе донесат многу добро за нашето население, но ќе донесат добро и за фирмите од аспект на референци, што значи конкурентност, што значи развој, што значи дека ние можеме утре да се надеваме дека некој повторно може да се врати на тие странски пазари и да место одлева профити, да ги долева профити во оваа држава. Дали македонските компании се истиснати од странските инвеститори? Од странските инвеститори се истиснати, тоа е еден проблем. Главниот проблем во градежништвото во моментов е се сведува по наше, како сдружение, наши констатации на 5 точки. Најболна тема е Законот за јавни набавки. Ние во Македонија не можеме да препознаеме добра фирма по однос на Законот за јавни набавки, тоа е генерален. Не ги утврдува спецификите во градежниот сектор, така да на проекти кои се финансирани од странски инвеститори како Светска банка и ЕБРД, можеме во блиското минато да уочиме дека нашите компании не беа ни конкурентни да настапат, ниту како дел од Joint Venture, ниту како лидери, согласно условите кои беа максималистички. И тука мислиме дека државата крајно време тие методи да ги напушти, значи мораме да го согледаме македонското домашно градежништво, да ги согледаме капацитетите и ако веќе се задолжуваме кај странски кредитори за да изградиме капацитети, мора тука негде да го најдеме местото на домашните компании. Од друга страна па Законот за јавни набавки кој ги финансира проектите кога се финансирани од домашен буџет, во тој случај добрите фирми се соочуваат со една голема нелојална конкуренција, токму овој проблем што не е специфицира Законот за јавни набавки, не препознава добри фирми. И
И тогаш критериумот најниска цена ги руши сите надежи и сите можности за развој. Ние предложивме да има измени во законот за јавни набавки, мора да има измени, мора да ги специфицираме гранката, специфична е. Не можеме да поиш закон за јавни набавки да објавиме тендери за улица која што е во централно градско подрежје во главен град и за иста улица која е во селско подрежје, не можеме автопати со рурални патишта да ги објавуваме под исти услови со исти барање за референции и критериуми. Така да бараме во Законот за јавни набавки да се промени методологијата, да се специфицира градежништвото, да се донесат подзаконски акти во кои се дефинираат критериуми кои ќе ја разпознаваат спецификата и квалитетот кој треба да се добие. Тоа, со еден збор, ние бараме измени во Законот за јавни набавки, по однос на кој ќе може градежниот сектор, добрата компанија во секторот, да може да се го најде своето место. Господин Серафимовски, инсистирате главен критериум на јавните тендери да биде економски најоправданата понуда, а не најефтината. Кои какви компании досега најчесто ги добиваа големите проекти и што беше пресудно? Значи, ние бараме економски најповолна понуда да биде главен критериум при додадување на јавни набавки во сектор градежништво, од аспект што последните измени во Законот за јавни набавки токму беа иницирани да се воведе ова правило. Од кога е воведено ова правило, на 99% од јавните набавки не се почитува. Си остана критериум од најниска цена, тоа мислиме, цениме дека се должи пред се на неадекватноста, нестручноста на комисиите кои ги објавуваат јавните набавки и затоа мора да се интервенира и во делот тие комисии. Ние како предлог до Стопанската комора минатата недела доставивме предлог во кој што бараме да имаме наш член во тие жалбени комисии по јавни набавки во градежништво, еден независен член кој ќе утврди спецификите, ќе ги види проблемите. Странските компании кои дојдоа во Македонија ништо не научија ново. Значи изгубивме доста време. Сведоци сме на голем број арбитражи кои се водат во меѓународните судови по однос на кои нашата држава е загрозена да изгуби многу пари. Нови технологии не видовме. Не видовме нешто што не го знаеме ние, напротив, видовме една експлоатација на домашните компании, еден нееднаков третман, видовме еден одлив на кадар, моментален одлив на кадар во странските компании. И така да цениме дека ова време не само што е загубено за градежништвото, е загубено за целата фела. Како последица на тоа гледаме дека нема интерес за запишување на градежниот факултет, па ги интересува секоја година. Тоа значи дека домашните капацитети не нудат доволна можност за развој. И таа е една слика во која што домашното градежништво се наоѓа долго време, а која што пробува некако да обстои оставено само на себе. Така да, градежниците во оваа држава бараат еднакви услови за работа. Ние можеме да бидеме сведоци во моментов денна иронија. Ние бараме измена за Законот за јавни набавки, бараме измена во Законот за градба, бараме измена да има и во Законот за работни односи, бараме да се третираат подобро градежните компании. И сето тоа го бараме во време кога ништо не се менува, тоа е последните 7 до 8 години, а од друга страна имаме иронична ситуација на наш стратешки партнер кој ќе гради голем дел од патната инфраструктура во републиката, сите тие проблеми што ние бараме да се решат, му се решаваат пред да почне со специјални закони, со специјални измени и со специјални привилегии. Не можеме да најдеме логиката, не можеме да утврдиме зошто ние се наоѓаме во таква ситуација, да тие проблеми кои се решаваат пред време, се решаваат затоа што државата значи е свесна за проблемите со кои се случува, а не презема ништо да ги реши. Предпоставам дека алудирате на договорот со американско-турскиот конзорциум Бехтел и Енка, но бизнес заедницата подолг период реагира дека странските компании се во привилегирана состојба во однос на домашните фирми. Зошто е тоа така? Што мислите? Причините за тоа не можеме да се ги објасниме, може би затоа е целево еден револт на нас и затоа последната наш предлог беше дај може би крајно време да ги замениме улогите. Они да работат под наши услови, а ние да работиме под нивни услови, се со цел да докажеме дека овие потенцијали што ги има градежништвото може да се претворат во многу големи капацитети. Значи, единствено што треба во една држава е во една држава да се направи, а тоа е национална стратегија, е оние стопански гранки кои учествуваат над 5% во креирање бруто домашниот производ да се специјално третираат. Градежништвото е еден од нив. Жалосно што градежништвото веќе со години учествува во 5 до 5.5% во реализација на капитални проекти, знаејќи дека има капацитет и над 7% да учествува како од 2013 во 2015 година. Жалосно е да додадената вредност во многу години уназад
има минусно саудо, кога знаеме дека имавме во 2016 или 17 година додадена вредност во градничното 33%. Значи потенцијалите ние ги имаме. Доколку ни се пружи шанса, ние можеме тоа да го изработиме и да ја завршиме таа процедура, може би и подобро од странските компании. Ја не гледам еве. А дури странските компании кога работат, имаме брдо прашање и брдо проблеми. Така да никако не можеме да си објасниме како може една реномирана странска фирма како Синохидро, која е член на корпорација која реализира 80 милиарди евра годишно, не може да реализира 600 милиони евра за 12 години. Не можеме да си објасниме зошто, да речеме, автопатот комбуација, иако е направен, се уште не е пуштен во употреба. Не можеме да си објасниме зошто Сончев град направен пат не е пуштен во употреба. Не можеме да си објасниме зашто кулата на водно се уште не може не е пуштена во употреба. Тоа се све завршени објекти. И објекти кои се стопирани за кои што треба 2 до 3 месеци да се реализираат. Значи имаме системски проблем. Имаме административно правен проблем кој мора да го решиме, решавајќи ги ја правната регулатива и административните постапки. Господин Серафимовски, сосема е веројатно дека со доаѓањето на новата власт и новата македонска влада, договорот со Бехтел и ЕНКА ќе претрпи одредени измени. Дали очекувате во овој дел евентуално македонските компании, градежни компании да бидат многу повеќе застапени или да партиципираат многу повеќе во изградбата на патната инфраструктура, односно во делот на изградбата на коридорот 8 и 10 Д? Очекуваме многу од новата власт, да градежништото во моментов е во таква состојба да ова е последна можност за спас и многу големи ни се очекувањата. Цениме дека после долг период некој тој патриотизам кој треба да надвладе во ово општество ќе го ефектуира на прав начин, што значи дека ќе помогне на населението во прав начин економски да се издигне образовно, културно и да имаме еден систем во кој што сите ќе бидеме задоволни. Тоа значи дека и градежништвото е дел од тоа. Се надеваме дека новата влада барем ќе обезбеди после онај договор потпишан со Страцкиот конзорциум да дел од македонските компании работат под исти услови, ги користат истите привилегии и имаат можност за исти услови за напредок и развој во рамки на една држава. Значи во моментов по мене побитна е националната стратегија за развој на градежништвото. Имаме и долгорочен план и краткорочен план. Ние мораме краткорочно одма да действуваме за да градежништвото го вратиме на старите патеки, но мора да креираме и долгорочен план. Во тој долгорочен план ние мора да се заложиме, да направиме поголеми компании од оние сега што ги имаме. Ние мораме да работиме на нивниот развој капацитативен. Ние мораме да се потрудиме нашите компании да бидат главни изведувачи. Зошто? Затоа што само тогаш имаат можност за ефектуирање на референции, само тогаш имаат можност за правилен развој. Сето друго е работа за друга компанија. Ние мораме да креираме систем во кој што ние ќе се потрудиме самите себе да се издигнеме на ниво. Ја ќе ви кажам еден пример, тоа е жалосен, во моментов у градежништвото, ако ги погледнете бројот на фирми, ќе сватите дека 89,4% се фирми од 1 до 9 вработени. Зарем тоа не е на деградација на фелата. Ние збориме за фела која што 90% од фирмите имаат до 9 вработени. Значи продавници има повеќе вработени од фирма. Има и друга една споредба, тоа е дека само 0,14% се фирми над 250 вработени. Тоа се некои 7-8 фирми. Токму тие 0,14% од фирми реализираат 18% од вкупното градежништво на годишно ниво. Замислете ние да имаме 1% големи фирми. Ние ќе имаме учество на БДП над 10% и двократно ќе ја зголемиме реализацијата во капиталните објекти. Само со 1% фирми над 250 вработени. Неодамна, поточно пред неколку денови на пресконференцијата која државте, споменавте дека очекувате подобрување на деловната клима во државата. И сега прашањето ми е дали тоа значи дека бизнисот и натаму ќе биде зависен од политиката? Значи, капиталните проекти секогаш се зависни од политиката
И има едно правило кое што не можеме веќе да не кажеме дека јавно, дека во ниједна држава големите капацитети на градежни фирми не проникнале и не изникнале во огромни капацитети без поддршка на државата. Тоа не постои. Нити во Европа, нити во светот. Секоја голема градежна корпорација имала страшна поддршка од државата, и ако се вратите историски да ги гледате нивните развој, ќе сфатите дека државата одиграва главна улога. Не можеме ние да се надеваме дека без поддршка на државата која е главен инвеститор во инфраструктурните проекти, ние ќе градиме капацитет кој ќе може надвор да не представува. Секоја држава ги има на располагање механизмите за вложување во инфраструктурата, се со цел да обезбеди подобар живот на граѓаните, подобра инфраструктура, но и со цел да изгради подобри економски капацитети кои после тоа ќе ги вратат тие привилегии кои ги би користеле назад. Јавниот сектор го корумпира приватниот, се барало мито и до 100.000 евра за извршена услуга или извршени услуги, покажала неодамнешно спроведената анкета на Стопанската комора на Македонија. Што е потребно за намалување на клиентелизмот во бизнисот и прифаќање на начинот на подметување како норма и пресматан трошок? Во градежништвото ние како здружение се она што го предлагаме се оди во функција на ова вие што го зборувате, на подобрување на состојбите и на се помалку присуство на сива економија. Тоа е тоа што го деградира во моментов домашното градежништво, тоа е она што ни смета на домашните тендери, но ние со ваква правна законска регулатива мора да признаеме дека не може више да продолжиме, затоа што сведоци сме на еден тотален неквалитет. Значи, ние мора тој принцип на неквалитетно и брзо градење да го замениме со поспорно, но многу квалитетно градење, ќе имаме многу поголеми бенефити. Значи, мора да ги прилагодиме капацитетите, да ги ориентираме инвестициите кон капацитетите на домашните компании, но да пропишеме законска и правна регулатива која ќе продуцира квалитет. Тоа е она ние што го бараме. Значи, мора да го смениме законот за градба, мора да го смениме законот за јавни набавки во градежништво, мора да го смениме законот за работни односи, мора да интервенираме во норми, мора еврокодови од 1. септември да почнеме да применуваме, го одлагаме процесот на еврокодови со години, ако не почнеме да го применуваме, ние не стануваме конкурентни више за проектирање, а за 2-3 години за изведба. Значи, ние мораме да направиме правно-административна рамка во која што ќе се квалитетот препознае. Во моментов не се разпознава. Јас сакам, ние во комората имаме разни анализи, ние тоа го кажуваме со минималната плата, со покачување. Продуктивноста не ја поврзавме со покачување на минимална плата. И заради тоа, добриот работник сега бега, сега не бега лошиот работник, сега добриот бега, зашто него регулиравме. Ние не регулиравме како работникот, не знам, 30-40.000 денари, нето да зема 60. За него нема субвенција никаква. И он ни бега. И квалитетот ни паѓа драстично. Много регулиравме тој што ништо не знае, што е почетник, место да зема 9, 10, 12, 18. Значи, нема проблем. Ние мора да го пратиме стандардот, мора инфоцитата да пратиме, но мора да најдеме начин. Во тоа следење, на покачување на плати, добриот работник како да го задоволим. Тој ни носи продуктивност. Исто и со и во случајот со компаниите. Ние сите закони ги имаме препишено, добрата компанија не се разпознава. Ние вамо, ние само. Ние мораме начин да најдеме добрата компанија да ги искористи своите можности, а не да ги користат компаниите кои имаат слаб квалитет, потенцијал и заради тоа да се наоѓаме во ваквата состојба. Благодарам за разговорот. Благодарам и на вас. Андреа Серафимовски, претседател на Сдруженијето за градежништво при Стопанската комора на Македонија. Толку за вечерашното издание на ТВ магазинот Трилинг. Следете не идниот петок во исто време, 20:45. Довидување и останете со програмите на телевизија 24.